Излезеноста до 9 часот утрово изнесува 3% во Штип, информираат од Државната изборна комисија Штип. Оттаму велат дека избирачките места во градот беа отворени на време и без никакви проблеми. Виктор Вацев, претседателот на Државната изборна комисија од Штип, рече дека излезеноста е во согласност со очекувањата за почетокот на изборниот ден. Истакна дека процесот тече мирно и организирано. Да, значи денеска во 07 часот започна гласањето во сите 80 избирачки места, точно навремено. До сега во овој момент, значи, немаме пријавено никакви нити нерегуларности, никакви па проблеми во самите избирачки одбори. Гласањето тече најнормално, сѐ е најрегуларно, фер, демократски. Бројката во овој момент на излезеност е 3%, односно 1239 граѓани на општина Штип го искористиле своето право на глас, од вкупно 41 411 граѓани кои што се запишани во единствениот избирачки список. Следниот пресек се дава на секои 2 часа, значи тоа е во 11, 13, 15, 17 и 18:30 часот, кога се сумираат резултатите за вкупната излезеност на територијата на општина Штип. Доколку избирачките одбори забележат некакви нерегуларности во самите избирачки места, треба да повикат полиција која што е присутна на секое избирачко место, потенцираше Вацев. Значи, самите избирачки одбори се одговорни за спроведување на целата постапка на и самите избори и доколку забележат некакви нерегуларности, тие се должни веднашка за тоа да повикаат полиција, односно имаат полиција на самото место, значи, и тие таму го пријавуваат доколку има некаков инцидент. Доколку имаме некакви технички проблеми со УБИК апаратите, тогаш, значи, имаме поддршка од ДИК, IT поддршка, која што по наша интервенција, односно или по интервенција на избирачките одбори, веднаш се упатува на лице место за да видиме за каков проблем станува збор. Да, се гласа на вкупно 80 избирачки места, а 73 избирачки одбори го спроведуваат гласањето на тие 80 избирачки места. Инаку и претседателот на Државната изборна комисија Виктор Вацев повика граѓаните да го искористат своето право на глас на слободни, фер и демократски избори.